Здраво на сите! Денес ке правиме пилешка салата со јајце и тестенини. А за рецептот ни е потребно: две парчиња пилешки гради, 5 варени јајца, 250 грама варени тестенини, 5 варени моркови, 200 грама пилешка шунка, 300 грама майонез, 500 грама кисела павлака, 2 лажици сечкани ореви, сол и мелен црн пипер. Шунката ја сечкаме на мали коцки. Ја ставаме во длабок сад. На покрупниот дел на ренде рендаме 4 јајца. Ренданите јајца ги додаваме во садот. Предходно свареното пилешко месо го сечкаме на помали парчиња. И пилешкото месо го додаваме во садот. Варените моркови ги сечкаме на ситни коцки. Ги додаваме во садот. Потоа во длабокиот сад ги додаваме и варените тестенини. Го налеваме майонезот. Киселата павлака. Ги додаваме сечканите ореви. Посолуваме и наросуваме мелен црн пипер. Со лажица салатата ја промешуваме. Од подготвената салата од длабокиот сад ставаме начинија за сервирање. Врз салатата го рендаме вареното јајце. Декорираме со сечкан макдонос и послужуваме. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!